Многу е тешко болка да се искаже. Градот е во голема трагедија. Најпрво од загинатите деца. Доволна е вистината дека во Кочани за 2 години, моја проценка, за 2 до 3 години не се раѓаат толку дечиња колку што Кочани во еден ден се раздели од таква бројка на млади и перспективни дечиња. Таа болка ништо не може да ја измери. Ние успеавме у болницата од Супорт Кочани да однесеме една машина што ќе им помогне на луѓето за побрзо заздравување на раните. До ден денеска машината уште не е у фул функција. Мислите на хипербарната комора? Да, да. Значи, има објаснување зошто? Има објаснување и у право се луѓето. Замисли, тие лекари ние не ќе да ги напаѓаме од Кочани, пошто они да не се биле ќе умреа уште толку деца. Значи, они за нас се херои. Они се светлото у нашиот град. Значи, успеа у такви услови, со толку мал број на луѓе, да спасат толку многу деца. Е сега, ние им носиме пример машина. Никој нема специјалист што таа машина ќе ја стави у функција. Општина Кочани, освен што кубури во делот со инспекторски служби, значи, за да го мениме системот, треба да ги појачаме капацитетите на системот. Општина Кочани нема инспектор за домување, нема инспектор за улици и патишта. Има двајца градежни инспектори кои што се предмет на истрага, истите се со посебни истражни мерки. Стигнуваат предмети за дивоградби секој ден, ние сме оневозможени да функционираме во рамките на човечките капацитети кои што ги имаме.